почетокот на септември, атентат врзвозачот на Владимир Путин. Па ово е во 12-ти покушај атентата на Путина. Вие сте голем мајстор на македонската масонска ложа. На големата ложа на Македонија. Дали масоните во Македонија работат или работаат за сменување на Никола Гуревски? Не. Колку бази русите сакаат да имат на Балканот? Најважнија база на овај доле на југу Србије, на Копонику. Са Копоника ви контролишите цел Медитеран. Пред една година се случи еден сериозен инцидент, кој според моите сознание сериозно е затресе македонската масонска ложа, тоа е дека ви се самоуби еден член. Званичната верзија за ова е дека е несреќа. Во центар, во нов термин, недела 19:30 или веднаш после централните вести на канал 5 телевизија.